Плановите на НАСА за месечината. Лунарна база. НАСА планира проект од 20 милиарди долари за изградба на постојана база на јужниот пол до 2032 година. САД брзаат да ги вратат луѓето таму пред Кина, чиј рок е до 2030 година. Роботи и партнери. До 2029 година ќе се извршат 25 роботски лансирања со 4 тони товар за мапирање на теренот. Изградбата на лендерите им е доделена на Blue Origin, Astrobotics и Intuitive Machines. Главна пречка. Системот за превоз на астронаути го развива компанијата SpaceX на Илон Маск, но проектот се соочува со големи одложувања. Поради ова, експертите сметаат дека роковите се нереални. Заклучок. Иако Кина веројатно би можела да стигне прва, САД преку новите договори за возила се обидуваат да осигураат долгорочно човечко присуство и искористување на лунарниот мраз. Starlink во American Airlines. Голем договор. Компанијата American Airlines ки инсталира интернет од мрежата Starlink на повеќе од 500 своји авиони од типот Airbus почнувајќи од следната година. Авионите од типот Boeing засега нема да ги менуваат давателите на услуги. Борба на пазарот. Авиокомпаниите брзаат да понудат побрз и бесплатен интернет за патниците. Додека United и Southwest исто така го избраа Starlink, компанијата Delta се одлучи за конкурентската услуга LEO на Amazon од 2028 година. Берзански рекорди. Овој договор доаѓа во предвечерието на излегувањето на SpaceX на берза следниот месец. Одделот на Starlink минатата година донел дури 11,39 милиарди долари, што е 61% од вкупните приходи на фирмата. Заклучок. Со овој чекор, American Airlines драстично ја подобрува услугата за летање, а Илон Маск добива силен пазарен сојузник пред големото јавно деби на берзата.